За време на Втората светска војна, семејството Фереро имаше мала сладкарница. Во недостиг на чоколадо, сладкарот Пиетро Фереро почна да смислува рецепти за сладки од лешници и какао, како замена за чоколадо. Обидувајќи се да направи нешто што ќе биде вкусно како чоколадо, но доволно ефтино за да го купат луѓето, тој ја создаде Нутела. Овој производ кој во почетокот се викаше Гијандуџа, семејството го подготвуваше во сладкарницата, но набрзо производот стана толку популарен што семејството Фереро мораше да ја затвори сладкарницата и да отвори фабрика за производство на сладки. Производството на сладки во оваа компанија е една од најдобро чуваните тајни. Дури и машините кои се користат за производство на сладките ги создаваат инженери кои работат за Фереро. Фереро денес има 18 фабрики ширум светот и дистрибуција на сите 5 континенти, со приходи преку 7 милијарди евра. Осмели се, направи го првиот чекор.